Пензионерите денеска потсетија, ако нема линеарно покачување на пензиите, нема да гласаат на престојните локални избори. Велат дека изминатиот период оствариле средби со сите надлежни институции и здруженија, со цел да бидат прифатени нивните барања за усогласувањето на пензиите во месец септември да биде линеарно за сите пензионери подеднакво, а не процентуално. На претходните парламентарни избори во Република Македонија со линеарно покачување партиите добија 190.000 гласачи од пензионерите, само од пензионерите. Доколку нема промени, ќе има ли гласање? Па сигурно нема да има гласање. Сигурно, јас ви гарантирам. Јас лично за мене кажувам, бидејќи не можете, како да ви кажам, не можете да го трпите тој егоизам на политиката. Однесовме на сите партии законот што е нашиот закон предлог. И тоа однесовме во СДСМ на пратениците во собранието, на ВМРО, исто така на ВЛЕН, на ЗНАМ и на Левица. Значи сите, целото собрание е запознаено со законот за пензиите и усогласување, да, за линеарното покачување. Промена тражиме на Станка. Кај шо оде, фестивали си прае на неа. Фестивали од дневниците, ој дела наму, ој дела ваму, и песнички. Ке пее, нормално. Тоа си е нормално. И шо ке прае? Ај, чај, шукарие ке прае. Или било шо. Тоа е тоа. Велат дека цените на производите се исти за сите пензионери, и за оние со пензија од 20.000 денари и за останатите со пензија од над 50.000 денари. Токму затоа стои нивното барање за линеарно усогласување на пензиите. Многу истражување имаме направено. Исто е патлиџанот за мене 100 денари. Јас, мојата пензија е 20.000 денари, а исто и за 50.000 денари пензионерот што зима. Значи, он основицата за пензијата ја има. Он ја има основицата за пензијата. Значи, треба да линеарно на сите. Ако има масата на пари толку, масата на пари се подели со бројот на пензионери и се добие покачувањето. Дополнително ги посочија проблемите кои се јавуваат во Здружението на пензионери на Македонија, како и предложениот закон кој очекуваат да биде прифатен. Претходните 5.000 денари линеарно покачување на пензиите, пензионерите го добија протестирајќи на улица. Очекуваат ново усогласување на пензиите да биде повторно по овој терк или во спротивно децидни се дека нема да излезат на гласање.